Штипската клиничка болница каде се дава онколошка терапија и се вршат прегледи е вклучена во мрежата од клинички центри, објави денеска министерот Арбен Таравари, најавувајќи ја децентрализацијата во работата на онкологија од Скопје. Целта ни е да направиме мрежа која што ќе биде контролирана од клиниката за онкологија. Значи, 8 септември веќе се надевам за месец и пол ќе почне и таму да се дава терапија и тоа ќе го промовираме. Во Тетово веќе се дава, во Битола се дава, во Штип се дава онколошка терапија. Полека да започнеме со децентрализација, меѓутоа повторно да има некаква контрола од клиниката за онкологија, практично да функционира како институтот за трансфузиологија.